Значи, нашата задача како политичка партија, демократи, е да све направиме, да направиме држава каде што нема луѓето да се иселуваат. Каде што луѓето ќе имаат минимална плата 1000 или евра и повеќе. Каде што нема да биде ограничена платата на стручњаци. Дали тоа се врвни економисти, лекари, медицински сестри, правници, суди и така натаму, да биде нешто што луѓето ќе може да заработуваат поголема сума на пари. А да не зборувам да направиме држава, што велам, за па и постарите, па, значи, луѓе кои што ќе имаат и домови, ќе имаат високи пензии, да, бидејќи ако имаш економија, ќе може повеќе да се делува пари во фондот. Исто и за здравството, исто и за животната средина. И се разбира за образованието. Инфраструктура секако ни треба да имаме врвна. Селата ги заборавивме. Значи, во селата луѓето од пред многу, многу, многу години, децении веќе ги напуштаат, затоа што таму нема живот, а почна и градовите да ги напуштаат и се разбира, масовно има иселување на млади луѓе, поготово од Македонија. Значи, тоа све ние треба да го спречиме, а да го спречиме, ти не можеш да спречиш некој иселување на младите со приказни. Како сега што викаат, почна да се враќаат, ќе ги враќаме назад. Тоа е невидена измама. Значи, ти не можеш да ги враќаш луѓето ако не му обезбедиш добра работа со висока плата. Па има.